Сите идеали на светот се побезначени од солзите на едно дете. Ова е главното мото на првата детска амбасада Меѓаши, формирана дури во 1992 година овде во Скопје, чиј денешен гостин ми е незиниот основач и председател господинот Драги Змијанац. Господине Змијанац, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете гостин во емисијата од своја страна на телевизија Сонце. И јас благодарам што сакате да направите една ретроспектива за работата на првата детска амбасада во светот Меѓаши за овие 28 години. Така е, господине Змијанац, прва детска амбасада формирана дури во 1992 година Меѓаши. Постоење 28 години. Кои се вредностите и целите кои што датираат, нели, за кои што се залагате од самото формирање на амбасадата? Вредностите се да се помогне на детето кога е во криза, кога е погодено од војна, кога трпи насилство од секаква форма. И всушност така и почнавме ние на драматичен повик на нашите сограѓани тогаш од поранешна Југославија, од Сараево, да им се помогне на децата бегалци. Нашиот основач Гордана Пирковска Змијанац, која беше назначена тогаш како координатор, даде апел на македонската телевизија да се згрижат на децата погодени од војна од Босна и Херцеговина и граѓанската и тогашна југословенска солидарност и меѓу кои Македонија како држава која ги отвори портите на децата погодени од војна, ја покажавме солидарноста на дело. Всушност ние кога ја започнавме работата на првата детска амбасада во светот Меѓаши, ниту бевме регистрирани, ниту знаевме во што се втурнуваме и што ќе не очекува. После апелот се јавува граѓани кои сакаат да згрижат во своите домови деца погодени од војната, па се ангажира потоа институциите, па ние формално се регистриравме 2 недели после тој драматичен апел на 29 април 1992 година. Така и почнавме. Кога говорам за солидарност и хуманост, одговоривме и на кризата во Косовската криза, кога работевме со нашите волонтери во Стенковец, Чегране, Непроштено, Бојане и други кампови каде што децата беа привремено згрижени. Потоа бевме први и единствена граѓанска организација која 2001 во нашиот конфликт во Македонија во овие простори тука згриживме внатрешно раселени лица. Тоа беа 4 семејства од Рачиново, меѓу кои се родија за тие 6 години додека беа во првата детска амбасада во нашето прифатилиште 3 деца, Александра, Марија и Никола. Потоа одговоривме на мигрантската криза и рутата кога поминува бегалците од Сирија низ нашата територија. Работевме заедно со неколку организации да им се помогне, па дури однесовме и хуманитарна помош за децата од Сирија во Турција, заедно со хуманитарната организација Легис. Значи, ако земеме во ретроспективно во изминативе 28 години, на сите кризи каде што децата биле жртви на војна, сме одговориле соодветно. И ве ретроспективно, што се промени од почетоците па се до ден денес во Меѓаши? Се променија 2 работи. Првата е дека го издигнавме нивото за важноста на детската личност, на пиедесталот дека детето е субјект со сите негови права. Значи, ние сме формирани 3 години после донесување на Конвенцијата за правата на детето во Обединетите нации и се залагавме уште 92 истата да се ратификува во Собранието на Република Македонија и Конвенцијата ни е, би рекол, главен инструмент да може да ги мобилизираме институциите да бидат во функција за правата на децата и најдобар интерес на децата. И од тој аспект децата и дека имаат права и дека треба да се почитуваат нормално и обврски е постигната како цел. Меѓутоа, она што недостасува е практично спроведување на правата на децата во секојдневното грижа, чување, воспитување од страна на родителите, воспитно-образовниот кадар и таму децата кои што престојуваат и учат. Има многу прекршување на правата на децата. Се соочуваме со разни форми на насилство, семено насилство, сајбер насилство, меѓуврсничко насилство. Проговоривме многу гласно за проблемот со деца жртви на сексуална злоупотреба, педофилија и всушност ние бевме единствена граѓанска организација која силно почна да застапува и да лобира за проблемот дека до 2008 година
Полов напад на дете под 14 години беше санкциониран символично од 3 до 5 години и се залагавме да се подигнат казните минимални на 14 години, што во 2014 успеавме со законодавниот дом во тој парламентарен состав во кривичниот закон да се зголемат казните, да се донесе дури и членот 188 во кривичниот закон дека за тежок полов напад на дете може да се досуди доживотна казна затвор. Се воведе и така наречениот регистар за педофили. Единствено што не успеавме во тој период е да се лоцираат педофилите и нивното движење со носење на локатори, но не се откажуваме од таа идеја дека на тој начин можеме да помогнеме да се превенира оваа патолошка појава. За вас детските прашања се над сите други прашања. Кое е главното мото на детската амбасада Мегеши? Главното мото е поправеден свет за секое дете. Значи секое дете треба да биде еднакво важно и кога отсуства, например, родителската грижа или немоќ од страна на родителите поради социјално-економски, образовни и други потешкоти, државата е таа која треба да преземе одговорноста да го насочи детето во неговиот правилен раст и развој, потоа се тука граѓански организации, секако медиумите и меѓународната заедница. Било кој од овој круг, ако некој откаже, детето станува жртва. Дали на злоупотреба на детскиот труд, дали на физичка, психичка, економски, сексуална злоупотреба, значи тоа е ранливо и колку што е помало, толку е понемокно. И нашата заложба е за да се помогне на децата, треба на време да се вклучат во градинки, за да може да се стекнат децата со одредени животни вестини, бидејќи градинката е воспитание, образование, згрижување, каде што треба да му биде достапна на секое дете. Она што долго време се залагаме и заговараме да се прошират капацитетите на градинките за да се опфата 100% децата во градинките и за ранливите категории да биде бесплатно воспитанието, згрижувањето и образованието во градинките. Во кои се сфери действувате како организација? Сфера на психолошка подршка, сфера на застапување и лобирање кога одредено прашање е актуелно, горливо и треба да се реши. Дали тоа преку комисиите собраниски, дали преку парламентарниот состав, дали преку владата или со подршка на граѓански иницијативи. Например, во последно време имаме неколку граѓански иницијативи кои заслужуваат внимание, како што е децата си ги дознаат биолошките родители, затоа што членот 123А од Законот за семејство е неправеден кон децата кои не може да си ги дознаат биолошките родители, а притоа родителот кој се откажал од него лични причини се држи во тајност. Некои деца, каде што сме били ние сведоци, успеале да се ги дознаат своите биолошки родители, да нема никаква потешкотија во градење на односи, контакти и релации со старателите, кои ги згрижиле, ги чувале и воспитувале, но кои се ословуваат и со мама и со тато, и биолошките родители. Оваа потреба е многу важна од аспект на тоа да не се создаде можност за инцест, да се знаат здравствените потешкоти кои ги имале родителите, ако ги имале, за да децата знаат со што може да се соочат, и да не биде осудено цело семејство на родителот кој се откажал од комуникација со внукот или да се запре релацијата со останатите братучеди. Потоа се залагаме и ја поддржуваме иницијативата заедничко и одговорно родителство по развод. Сметаме дека со разводот на бракот не престанува разводот на родителството и дека не е коректно да има отуѓување на децата кога едниот е главен родител, а другиот е второстепен, помалку важен родител, да има подеднакво контакт со двата родители, време на видување и дека само на тој начин може да му се помогне на детето да ја надмине травмата дека неговите родители веќе не живеат заедно, но подеднакво водат грижа за него и тоа да биде договорено доколку може, ако не се случи, тогаш да има законска рамка во која ќе се регулира обврзано заедничко родителство и по развод. Ние до сега имавме две јавни расправи со Комисијата за труд и социјална политика во Собранието на Македонија. Неколку политички партии се заветија во нивните предизборни кампањи и програми дека ќе ја воведат оваа иницијатива во законска рамка. Меѓутоа, во овој парламентарен состав тоа не се случи. Лично на конференцијата, пресконференцијата која организиравме неодамна околу ретроспектива колку на претениците им е фокус правата на децата,
и колку се залагат за нив бевме незадоволни, затоа што само на 6 седмици се говорело за детските права на директен начин, а тоа е околу 15% и околу 27% се говорело воопшто за децата во собранието. Имаме лоби парламентарна група со пратениците, со кои се обидовме да ги наметнеме прашањата кои се од животна важност за децата, да бидат поставени на дневен ред, и за жал тоа не се случи. Значи, оваа иницијатива за заедничко родителство, која веќе 4 години со иницијаторите ја се обидуваме да реализираме, ќе мора да почека во новиот парламентарен состав. Следна иницијатива, заедно со Коалиција Сега и Млад образовен форум, е да му дадеме законска рамка на детското и младинско учество во Закона за средно училиште, и од наша страна беше се подготвено тој закон да биде прифатен, дури и ние го подготвивме. Требаше да биде предлагач интерпарламентарна група, па тоа добивме совет дека подобре Министерството за образование и наука, таму се смени министерот и работата се закочи. Значи, во следната составување на влада повторно ќе имаме од почеток оваа иницијатива да добие законска рамка. И она што најмногу во последниве 6-7 години работиме е правото на живот на децата, загарантирано со Уставот и со Конвенцијата. Имено знаете дека загадувањето на воздухот и животната средина и почвата е на многу алармантно ниво. Скопје, Куманово, Кичево, Битола, Тетово, Гостивар и многу други градови се високо на топ најзагадени градови во светот, и сметаме дека државата треба да преземе нешто во решавање на ова прашање, особено ако знаеме дека загадувањето директно ги погодува децата и нивното здравје, и дека секој второ дете има проблем со респираторни болести. Токму тоа ми беше следното прашање: колку државата е спремна да слушне за заштитата на правата на децата и со кои се институции имате вие соработка како организација? Најмногу на нашиот SOS телефон се јавуваат возрастни кога има прекршување на одредено право, значи поретко се јавуваат децата. Нашата задача е покрај SOS телефонот и советувањата кои ги имаме да доставуваме писмени представки и дописи до институциите, се со намера да ги мобилизираме да постапат соодветно кога некој право е прекршено или кога треба да се помогне на некој дете, посебно жртва. И забележуваме дека кога ние реагираме, институциите се помобилни. И тука голема благодарност до медиумите, затоа што тие ни се во нашето застапување, лобирање, подигање на јавното мислење и вршење притисок главен партнер. И мислам дека институциите у тој поглед многу внимаваат каков впечаток ќе остават пред граѓаните, не толку да бидат практични во спроведување и на Конвенцијата за правата на детето и на законската рамка и уставот кој се гарантира на детето соодветен пристап, постапување и заштита на неговиот личен интегритет. Кои се најзначајните достигнувања на Меѓеши како синоним за борбата за правата на децата досега? Тешко прашање, ама ќе се обидам да направам ретроспектива во овие 28 години. Значи, покрај одговор на кризата на децата погодени од војна, што мислам дека е многу важно и клучно прашање, беше и моментот кога се случи поплавата 2016 година, кога одговоривме соодветно со група граѓани да им се помогне на лицата погодени од поплавата во Стајковци и Сингелиќ. Потоа нашето силно застапување и лобирање да се санкционираат најстрого што може сексуалните предатори кои вршат полов напад на дете, и законската рамка која успеавме според кривичниот закон да ја подигнеме на повисоко ниво во однос на санкционирање, бидејќи свативме дека со превенција педофилите не може да го контролираат нагонот или бидот и дека не се работи со нив соодветно додека се во затвор, додека излежуваат казна затвор со така наречена когнитивно-бихевиорална метода и примање на така наречена медикаментна терапија, хемиска кастрација, каде што треба да се сузбие либидото и нагонот, за да не се повтори делото. И бидејќи свативме дека тоа не е доволно функционално, решивме да работиме на построго санкционирање, на подолго одлежување на казната во затвор и на тој начин да има помалку рецидивизам. Тоа е исто така многу важно прашање. И во последно време што се фокусираме на решавање проблема со децата, си го дознаат биолошките родители, заедничко родителство по развод, правото на чист воздух
и средношколско младинско учество. Секако работиме на програмата за мировно образование, значи сме во контакт со повеќе гимназии во Македонија, каде што професорите ни се главни, би рекол, подржувачи во градење на култура за мир и ненасилно разрешување на конфликти и работа со средношколците, кои сметаме дека ни се многу важни како идни граѓани кои треба да создаваат промени во општеството, и сме задоволни од соработката со гимназиите. Склучивме меморандум за соработка со Министерството за образование и наука и со нив имаме во континуитет соработка. Значи соработници ни се наставниците и нивните ученици во борбата за градење култура за мир и ненасилство. Сведоци сме на меѓуврсничкото насилство. Од неодамна гласно проговоривме и за случајот со телекомуникацијската апликација Telegram, каде што се формирала група од повеќе од 7000 членови, каде што се постирале нели порнографски материјали од девојки, односно фотографии, експлицитни фотографии и видео од девојчиња од Македонија, повеќето малолетнички. Каков е ставот на Мегеши за оваа ситуација? Ставот на Мегеши е дека отсуствува прво дека е општ морален и општествен пат на вредности, семејни вредности, етички вредности. Каде да го бараме проблемот? Проблемот е во тоа што многу малку им посветуваме внимание на децата и многу малку разговараме со нив и комуницираме и немаме увид во како го користат слободното време. Тоа е еден момент. Втор момент е образованието. Ние во таа насока да ги учиме децата како да се заштитат, како да се саморегулираат, како да се превенира евентуално неовластено користење на нивните фотографии. Имено има тука можност да дефинираме и состојба на возрасти кои упаднале во оваа група со цел да дискредитираат малолетни девојки, да ги уценуваат, не знаејќи дека може да му наштетат на угледот на девојчето, да дури и посегне по сопствениот живот. Она што е карактеристично дека децата не знаат многу за опасностите кои ги демнеат. Имено имаат отворени профили на Инстаграм, ги споделуваат слободно своите фотографии со своите најблиски, а тие веќе се дисеминираат во јавност и тоа е многу тешко во таа брза интернет комуникација тоа да се спречи. Телеграм не знам колку е сигурен како можност МВР и основно јавно обвинителство да реагира за да го открие на време креаторот на групата и колку податоците може да се отстранат за да не се дисеминираат понатаму. Проблематично е тоа што се дисеминирале и фотографии порнографски од деца кои реално не се, а се ставаат идентитети на други девојчиња со цел да се дискредитираат и компрометираат, и што е проблематично што познати луѓе, бизнисмени, политичари биле вклучени во таа група и после обзнанувањето, инаку ние реагиравме во петокот до Министерството за внатрешни работи, одделение за компјутерски криминал, како иницијатива на работа со наставниците во програмата за мировно образование, кој го актуализира овој проблем, да се јавиме и бараме од основното јавно обвинителство и МВР да постапи соодветно и да се знае во јавноста дека поседување, дистрибуција на детска порнографија е кривично дело и дека се одговара од 5 до 8 години. Колку нашата држава е спремна да излезе на крај со ваквите случаи? Мора да се одговори веќе еднаш. Јас знам дека санкционирањето не секогаш се вродува со плод, но ако некој знае дека може да биде кривично гонет, ќе внимава што прави. А децата мора да бидат едуцирани во образованието за сајбер насилство, како да се заштитат, што може да сподела, што е дозволиво да се споделат и од опасностите кои може да ги демнеат во споделување на несеодветни експлицитни слики и содржини. Тоа подразбира поголема едукација нели на жртвите. Тоа подразбира дека Бирото за развој за образование и Министерството за наука и образование мора да направат програми каде што децата од најрана возраст ги едуцираат што е прифатливо однесување, што е прифатливо споделување, зошто служи интернетот и опасностите кои ги демнеат ако сакат, ако одговорно, самосвесно дистрибуираат такви содржини. Значи, интернетот дава многу можности за образование, унапредување на своето сознание, меѓутоа има можности да бидеш жртва и никако да не можеш така лесно. Во погрешна насока. Да се користи за погрешна насока, но и да не се превенира од страна на стручните служби во училиштата. Среќа, и ќе повторам, наставничката го
го обзнани овој настан и така се разлежи ситуацијата. Ке беше подобро да порано се случеше тоа, за да не се прошири групата на 7400 и родителите мора да имаат контрола. Колку што се децата помали, толку треба да биде контролата и одговорноста нивна поголема. Бевме сведоци на иста таква група каде што ученици во средни или основни училишта чинам се снимаа како крше инвентар во училиштата и сето тоа пак доведе нели до еден таков револт во јавноста. Дали може би дефинитивно образованието потврла кај нас? Не само да кршат инвентар, туку има и физички пресметки каде што децата ги снимаат и ги дистрибуираат преку видеоканалите и тоа има пасивни наблюдувачи кои не реагираат да ја превенират насилството. Ние преку програмата за мировно образование направивме неколку клипчиња за врсничко насилство, каде што се третира психичко насилство, зборовите повредуваат, каде што се третира сајбер насилството и другите форми на насилство, се со цел да го доближиме на младите, да го доближиме кон младите проблема со меѓуврсничкото насилство, а при тоа и да се потрудиме заедно со воспитно-образовниот кадар да повеќе посветат внимание на овој проблем, затоа што тоа се случува. Во моментот работиме и со средношколци преку Форум театар, каде што сакаме токму Форум театар да биде форма каде што младите ќе го одглумат насилството кое реално се случува, но и со конкретни актери, нивните соученици кои ќе влезат во Форум театар за да ја променат ситуацијата, се со цел да се превенира насилството и поинаку да се реши. Кои се идните активности на Мегеш? Идните активности на МГШ. Во моментот работиме заедно со Македонскиот центар за меѓународна соработка, ги посетуваме општините каде што сакаме да им помогнеме да самите дефинираат решавање на проблеми на локална самоуправа. Програмот за мировно образование ни е во континуитет, работиме со Save the Children од Косово да ги земеме правата во своји раце. Корисници сме на грантот на Civica Mobilitas како грантисти кои заслужуваат и прават општествени промени во заедницата. Ја очекуваме годишнината која ќе се случи наскоро и искрено се случуваат многу работи кои не ни се планирани. Значи ние кога се појавуваме најчесто во јавност, се појаваме заради тоа што има проблем во државата. И сето дека граѓаните не гледаат во јавноста, значи се уште не сме во состојба да кажеме дека со децата се работи соодветно, се постапува соодветно и имаме совесни одговорни граѓани кои можат да ги неутрализираат или да ги контролираат однесувањата на возрастните кои очигледно прават многу проблем во воспитно-образовниот процес. Она што се случува повторно на крај ќе кажам со децата во секојдневието е рефлексија на општеството и немојта на системот да се справи со проблемите кои ги погодуваат најмногу децата. Господине Змјанац, уште еднаш ќе ви се заблагодарам за тоа што ја прифативте поканата за ова наше интервју. Ќе ви посекам успешна и плодна работа уште долги години и да продолжите да бидете синоним за борбата за правата на децата. Ви благодарам. Почитувани, тоа беше уште едно издание од емисијата од своја страна. Овој пат говоревме со председателот и основачот на првата детска амбасада Мегеш и господинот Драги Змјанац. Ќе ви се заблагодарам за тоа што и овој пат бевте со нас. Веќе ви најавувам нова средба наредната среда со нов гостин. Бидете со нас.